Седум народни херои од државата одбележуваат 100 години од раѓањето во текот на 2021 година. Ова е како повод, односно настан и проект со кој Сојузот на филателисти на Македонија го одбележуваат нивното 70 годишно постоење. Имено 70 годишнината беше минатата година, но заради ковид пандемијата настаните се одбележуваат годинава. Еден од народните херои е Славчо Стојменски од Штип. Барав на кој проект би било одбележување на нашето постоење и откривме дека 7 народни херои од Македонија има 100 години од раѓањето токму во текот на оваа година. И Сојузот одлучи да направи еден проект да ги одбележи нивните имиња со филателистички материјал. А тоа подразбира, како што гледате, специјален коверт на кој е ликот на херојот и пригоден печат што поштата излезе во пресвет па ги направи за секој од нив. Значи успеевме да направиме 7 за Борка Талески во Прилеп, за Крсте Црниковски во Прилеп, за Христијан Тодоровски Карпош во Куманово, за Паско Карангелески во Битола, меѓутоа промоција направивме во Скопје. Ни престојат уште промоција за Илија Игески во Прилеп. Одбележиме промоција на ковертот за народниот херој Славчо Стојменски. Очекуваме да нови уште поканат од Виница за Ванчо Прки и на тој начин да го заокружиме проектот за оваа година. Сојузот на филателисти на Македонија не број многу членови, но член може да биде секој кој има желба да собира вредни работи, а не само поштенски марки. Некој е добредоден што собира нешто не само марки, оти тоа е филателијата во основа, туку кај нас ги прибравме собирачите на нумизматика, на метални пари и книжни пари, ги прибравме собирачите на разни, тие се викаат ефемерни предмети, да речеме етикети од вино, подметки за пиво, куклички од пес, бомбони, лажички метални со сувенир ознака, мали штаклени чашки со сувенир, се што е предмет на некакво собирање од мерак и цето тоа е кај нас во нашиот сојуз. Некои се како членови, некои се како придружени. Многу ни е важно тие колекции да ги представим пред јавноста и штета што пандемијата не спречи да не можеме да направиме ден на отворени врати кога ќе може публиката да ги види тие колекции. Во 2022 година овој сојуз е во план да издаде пригодни коверти за уште тројца народни херои од Македонија, односно Џоле Дамевски од Прилеп, Вангел Начевски од Битола и Бајран Шабани од Куманово.